Od 10.000 denari penzija, 2.000 денари даваат за лекови, а останатото за сметки. Пензионерите во Македонија гладуваат поради ваквата математика и немањето доволно пари за да купат храна, чија цена секојдневно расте. Највозрасните македонски граѓани мака мачат секој месец како да преживеат. Викат дека ако сум купил порано 2 литра млеко, сега 1 литар. Има пензионер кој што, искрено кажано, и се позаимуваат. И се жали, вика, да ми дадеш мало помош, да барам да вратим еден заем. А заем сум зел за да се снабдувам со одредени артикли. Секојдневното зголемување на цените на храната најмногу ги мачи пензионерите. Многу тешко се справуваат со состојбата. Никој до сега и не е обратил пажнја на пензионерите. Како е цената раста, дали пензиите се покачени, миналната плата со 11.000, дали може некој да искочи на крај? Не, ја лично, 11.000 имам пензија. Сите се жалат и тоа е. Цениве на производиве, како ги? Високи. Високи. Каде е царето? Што прават пензионерите лака? Ништо, се крпат. Ние знаеме како се расправи. Со 200 евра. 40 години сум работил. 200 евра ова е пензија. И нека му мислят тие владатерите. Ама рекам ши, ама рекам ши. Пензија многу су ниски, а овај се отиде алтики горе. А пензија многу ниска. Како не... се справуваат пензионерите? Ништо, бребат. Значи, ништо работи. Големо е незадоволството кај пензионерите што обштеството не најде начин повеќе да го вреднува деценискиот труд на овие поранешни работници. Владава за нас не е заинтересирана воопшто. Овде како ја доаѓаат пред изборите, ни доаѓаат сите партии во нашето здружение овдека и сите ни ветат од земја до небо. А крајот ни е нула. Карактеристично е што градот наш Тетово е со работници биле порано, сега се пензионери, Тетекс фабриката, Единство, овај кожара, медицинска пластика, сите имаат ниски примања. И кога излегле пензија, излегле со ниски пензии. И денеска се соочуваме со таквите пензионери кои на вистина не може крај со крај да поминат. Во Македонија има над 300.000 пензионери, од кои половината земаат минимални износи. 90.000 луѓе имаат пензија до 11.500 денари, а 70.000 луѓе земаат до 14.000 денари. Најниска просечна пензија е земјоделската 8.480 денари.